Контролите ги опаметија институциите. Тендерите ги прават повеќе по закона, помалку по желба, тврдат од Советот за јавни набавки. По направената анализа за работата на одделенијата за јавни набавки на институциите. Има голем напредок и сите институции, значи и во квалитетот на изработка на тендерските документации, зголемена конкурентност, значи кај економските оператори, можат се поголем број на оператори да конкурираат на набавките, така да тоа се придобивките и работиме, значи во насока да ги да се подобрат се повеќе и повеќе сите услови. Дел од искуствата и знаењето денеска Советот ќе споделува и со Штипскиот универзитет. Официјално соработката започнува денеска преку подпишување на меморандум за соработка. Ке разменуваме значи различни искуства во делот на јавните набавки. Исто така значи е корисно и за студентите на универзитетот кои што ги изучуваат јавните набавки. Понатаму е замислено значи до едукација на економските оператори и договорните органи. Искуството на професионалците за универзитетот значи многу, зашто многу често законот за јавни набавки го имплементираат во пракса. Ние како универзитет сме јавна установа која во многу зависи од имплементацијата на овие законски регулативи и мислам дека секоја подршка од страна на Советот за јавни набавки во нивното укажување на тоа делот на технички спецификации во делот на она што значи спроведување на законот е за нас добредојдена активност и мислам дека е добра прилика да поставиме добра соработка со Советот за јавни набавки. Инаку Советот за јавни набавки постои од 2014 година и крајна цел на работењето им е придонес кон квалитетен и ефикасен систем за јавни набавки.